Самонаречениот бугарски Доналд Трамп, кој влезе во политиката лани со ветување дека ќе ги исчисти корумпираните елити, би можело да биде баланс во власта на парламентарните избори в недела. Сопственикот на синџир аптеки и бензински станици, 49-годишниот Веселин Марешки, ги шокираше политичките посматрачи во минатиот ноември, кога на претседателските избори со освоени 11% од гласовите се пласира на четвртото место. Одтогаш тој со популистичка и националистичка реторика допре до сѐ понезадоволните Бугари од неспособноста на посткомунистичките влади да се справат со корупцијата, сиромаштијата и криминалот. Марешки, кој порано беше сопственик на фудбалскиот тим Локомотив од Пловдив, нуди неколку конкретни мерки, наведувајќи дека неговите 350 аптеки и 15 бензински пумпи се доказ дека може и да ги спроведе. Ние, специалистите, професионалистите, технократите, които ще изместим бюрократите в тези избори, всъщност знаем проблема, знаем и решението, имаме волята да го осъществим. Анкетите покажуваат дека Марешки нема да го повтори успехот на американскиот претседател Доналд Трамп, но се очекува да добие повеќе од 15 од гласовите, доволно да игра важна улога во формирањето на новата влада. Централно-десничарскиот ГЕРБ се повлече од власта откако кандидатот на оваа партија ги загуби претседателските избори од Румен Радев, проруски сојузник на Социјалистичката партија. Се очекува ГЕРБ да добие 31%, додека социјалистите 29 насто од гласовите. Тоа значи дека партијата Волја на Марешки, заедно со турската партија МРФ и коалицијата на националистички партии, Националниот фронт за спас, ВМРО и Атака, да се трка за местото во новата влада. Корупцијата ја доведе до најниско ниво довербата на граѓаните во институциите. Основната цел, това е борба, прекършване на гръбнака на корупцията в България, защото всъщност, започвайки като борци срещу картела в горивата, впоследствие в комуникацията с хиляди хора стана ясно, че всичко започва от думата корупция. Тя създава и контрабандата, и картелите, и монополите. Вели Веселин Марешки, самопрогласениот бугарски Трамп. С корупцията.